И покрај засилените контроли по сообраќајниците и предупредувањата за внимателно однесување на сите учесници во сообраќајот, секојдневно се регистрираат незгоди за кои причина е неприлагодената брзина. Рано утрово околу 3 часот, на регионалниот пат Скопје-Тетово, патничко возило Поло со тетовски таблички, управувано од 27-годишен тетовец, излетало од коловозот и удрило во бетонски столб од добарскиот надпатник. Возачот и неговата 24-годишна сопатничка задобиле телесни повреди и се пренесени во тетовската болница. Возачот е пуштен дома, а девојката пренесена е на скопските клиники заради дополнителни прегледи. По извршениот увид на местото на несреќата, се утврдуваат причините за неа. Првично, се работи за неприлагодена брзина според условите на патот. Материјалната штета се проценува на 100.000 денари. Од полицијата информираат за нови контролни активности на терен, како резултат на неодговорно однесување на учесниците во сообраќајот. Изречени се 25 прекршочни и исто толку мандатни платни налози вчера во Тетовско. Тие се однесуваат за откриени 14 нерегистрирани возила, осум возачи без дозвола, шест почетници и 11 непреписно паркирани возила. 23 прекршувања пак се регистрирани на гостиварското подрачје заради неправилно вклучување во сообраќај, управување без дозвола и непочитување на возачите почетници за законското ограничување како учесници во сообраќајот.